Само 5% од компаниите ги пласираат своите производи на странските пазари, а државата нема стратегија за извоз. Ова мора веднаш да се промени, предупредуваат бизнисмените. Од најголемата стопанска комора вела дека потребно е итно носење сет мерки кои македонските компании би ги направиле по-конкурентни како во регионот, така и пошироко. Само 5% од македонските компании извезуваат, што е поразителна бројка, и од која што треба да почнеме да работиме и тој процент да го зголемуваме. Тоа е првата и основна задача на Националниот совет за извоз, која што треба да ја промени актуалната ситуација. Домашните компании слабо извезуваат, но и речиси не се вклучени во сенџирите на снабдување на странските инвеститори, и за ова велат потребни се стимулативни мерки. На Македонија алфа и омега за нејзиниот обстанок е судено да биде извозот, и ние мора тоа да го направиме, односно да поставиме приоритети кои што тоа ќе го подржат. Големите странски компании кои се веќе присутни во Македонија вела дека најголем предизвик се политичките турбуленции и сметаа дека бизнисот мора да биде над политиката. Реформите и нели оно што е ближи Македонија кон зрелите пазари е битно. И да инвестираме многу повеќе и да го зголемиме извозот, треба сите да инвестираме во таа стабилност. Според државната статистика, лани вредноста на македонските производи и услуги кои завршиле на странските пазари достигнале 8,3 милиарди евра, а оние кои влегле во земјава дури 12,1 милиарда евра. Покриеноста на увозот со извоз била 68,4%. Увозот и натаму расте со послабо темпо од извозот, па така Македонија станува се позависна од странски производи.